иницијатива, значи денеска свикавме вонредна седница во рамки на Советот на родители во училиштето. Сакам само накратко, значи да кажам дека ве молам сите прашања што ги имате, поставете, значи на нас као Совет на родители, на господата МВР, полициската станица ЧАЕ, се што ви е поврзано со безбедноста за децата ваши. Како прво, во врска со грабнувањето деца, што за тој состанок, кајна за полициската станица, ниту во 2018 година, ниту јануар 2019 година, никој не дошол да каже дека мене ми е грабнато детето, дека некому дете фали, дека детето е исчезнато на било кој начин, или дали некој пробал да го грабне детето. Во полициска станица нема никој дојдено да го пријаве. Значи, според тоа, нема грабнување на деца, господа. Нема. А, ако имало некој, ќе дошол, ќе каже, мене детето не ми е дома, ми е исчезнато. Такво нешто нема никој. Најверојатно е некоја лажна изјава од некого и тоа човек на човек се пренесе. Ако може да се одговорам на прашањето воно за дворот, јас значи разговарав вчера со директорот на училиштето со Албин. Значи во однос на школскиот двор, значи надлежно е училиштево и ние разговаравме со чуварите, мислам дека им пренесе на техничкиот персонал дека погото сега втора смена поради овие работи што се шират нели вакви муавети и дека има сумнителни луѓе и коли. А чуварите, тие што се вработени тука, значи ќе патролира до самата улица, до влезот на училиштето и надвор, поготово во вечерните часови, со тоа што знаеме дека децата наши кога се втора смена нели од 1 до 4 до 5, сега бидејќи зимовска нели порано се стемнува, да? Значи ќе бидат во движење, нема да седат внатре во кукичката како што седат. Значи кога ќе има одмори, кога ќе има движење, доаѓање и одење од училиштето нели дома, значи ќе бидат во постојано движење. И со тоа училиштето значи одговорно до самата влезна врата. После тоа, значи неодговорно, меѓутоа тоа не ни исклучува никого од одговорност, затоа што сите заедно треба да работиме на безбедност. Значи ние како граѓани треба да им помагаме на полицијата затоа што сепак примарна надлежност за безбедност е полицијата. Меѓутоа и ние треба да имаме удел во тоа со тоа што зошто ова го велам, дека ако ги гледаме некакви сомнителни работи, не треба да се плашиме. Значи ние треба да се плашиме, тоа што ни се случи не е добро и не треба да се повтори. Ние во такви ситуации треба да пријавиме. Нема потреба да се плашиме ниако полиција. Ние од полицијата, од државата се плашиме, онда не знам што да речам.